Почитувани градоначалниче на Битола, почитувани Антонија, директорка на проектот Почитувани присутни, битолчанки, битолчани. Денеска, како што претходниците кажаа, сме на увид на обележјето на градот Битола. Офицерскиот дом во Битола, едно од најзначајните културно-историски објекти во Битола, кој, како што знаете, се наоѓа во централното градско подрачје, а кој долги години беше запуштен и одаваше лоша слика за целата околина. Токму затоа, преку проектот за локална и регионална конкурентност, се заложивме за негова реставрација, со цел да го вратиме неговиот стар сјај и уникатност. Напоменувам, се заложивме за негова реставрација, а не рушење и градење на нов објект. И тоа е за прв пат нешто што се случува, може би, во Битола, но и поширок. Денес правиме увид во завршените работи и сите заедно можеме да се увериме во неговата архитектонска убавина и импозантност и да бидеме горди дека овде, во нашата Битола, има ваков репрезентативен објект на кој многу можат да ни завидуваат. Оваа инвестиција е само дел од реализираните активности при проектот за локална и регионална конкурентност, кој има за цел да ги подобри туристичките потенцијали во 10 различни дестинации во земјата. Реконструкцијата на објектот и неговата околина чини вкупно 59 милиони денари, од кои 53 милиони денари беа обезбедени од проектот за локална и регионална конкурентност, додека Обштината Битола учествуваше со 5,9 милиони денари. Објектот е целосно реставриран по сите стандарди, почитувани се неговите историски специфики и слободно можеме да го сместиме меѓу културно-историските богатства на нашата земја. Овој објект го одразува не само духот на овој град, тој го одразува духот на битолчани и битолченки. Град богат со историја и култура, на битолчани кои се надалеку познати по својот космополитизам и богата градска традиција. Наша заложба како влада е рамномерниот регионален развој. И од економски аспект, и од секој друг аспект кој што ќе значи подостоинствен живот. Бидејќи секој град, секој дел од нашата земја е подеднакво важен и треба да се развива. Затоа укажувам уште еднаш дека Битола е важна за сите нас и се надевам дека повторно во други прилики ќе се видиме на вакви заеднички радости. Благодарам.